Циклонот Димитар не предизвика поголеми проблеми на истокот и покрај снегот кој врне од ноќеска. Сообраќајот се одвива нормално и без прекини, а проодни се сите магистрални и регионални патишта во регионот. Знаејќи за последните најави за нови врнежи од дожд и снег, екипи на Македонија пат во текот на ноќта фрлиле 150 метри кубни ризла и 60 тони сол. Иако не сме во втор и прв степен на припремност, немавме никаква врска спрема чистење на снег, ние сепак се организиравме и во секој зимски пункт имаме по едно возило и се интервенираше во цела Источна Македонија. Значи, тоа се шест пункта. Освен на регионалните патишта, абразивен материјал се фрлаше и низ штипските улици во раните утрински часови. Јавното претпријатие Стипион интервенираше со одредени количини на абразивен материјал, негде се потрошени околу 7 до 8 тона абразивен материјал. Подоцна, кога температурите пораснаа, немаше потреба од интервенција. Сега за сега нема потреба, но во ноќните часови, кога очекуваме кога ќе се намали температурата, повторно да делуваме и да фрлиме исто одредена количина на абразивен материјал. Првиот бран од зимскиот циклон помина добро, но пред стабилизација на времето не очекуваат нови врнежи. Во попладневните часови, кога очекуваме поинтензивни врнежи, речиси насекаде повторно ќе бидат од снег. Значи, до утре, до крајот на денот би требало и дополнително зголемување веќе на снежната покривка на планините, нормално дека значително ќе се зголеми таа. Токму поради овие најави, екипите на Македонија пат остануваат на готовност и оваа ноќ. Воведовме дежурства ноќеска, за да можеме да интервенираме, бидејќи најавуваат уште еден бран ноќеска. Од тие причини, возилата остануваат на пунктовите со луѓето, дежураат и ќе интервенираат по потреба. Стабилизација на времето не очекува викендов, кога времето ќе биде суво, но утринските температури во сабота и недела ќе паднат под нулата.